Почитувани, денес пристигнува петиот нов патнички воз од вкупно шест договорени патнички гарнитури во македонскиот железнички сообраќај. Ова е дел од првиот циклус кој очекуваме наскоро да се комплетира, на инвестиции од македонскиот железнички сообраќај, вреден 25 милиони евра. Со овој циклус се врши набавка на четири дизел моторни гарнитури и два електромоторни. Како никогаш досега во Република Македонија се инвестира во развој на железничкиот сообраќај. За прв пат после 40 години се изврши набавка на нови патнички возови и вагони за различен тип на превоз, од кој бенефит имаат сите граѓани, како и фирмите кои користат железнички тип на транспорт. Железничкиот сообраќај е најекономичниот транспорт кој го користат голем број на граѓани, како и компании. Токму затоа владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ изминативе години инвестираше сериозни средства во подобрување на железничката инфраструктура. Дополнително, во тек е уште една набавка согласно новиот договор, со кој треба да се обезбедат четири нови електрични локомотиви во вредност од 8,7 милиони евра. Исто така, владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ инвестира не само во патничкиот, туку и во товарниот железнички превоз. Во таа насока набавени се 150 вагони од различни типови за товарен превоз, со вкупна инвестиција од 15 милиони евра, кои ќе значат дополнителен стимул на македонското стопанство. Ова значи вистинска грижа за граѓаните и нивните потреби. Вака се сака Република Македонија. Целта на ВМРО-ДПМНЕ е јасна: доближување до европските и светските стандарди, со кои се обезбедува сигурност и ефикасност, поголем број на патници и енергетска ефикасност. ВМРО-ДПМНЕ нема да застане тука и ќе продолжи со нови инвестиции, како во железничката инфраструктура, така и во патната инфраструктура, сѐ со цел да им се подобри животот на граѓаните. Ви благодарам.